Дали знаете дека во 1989 година на локалитетот Мрамор, Чашка Велес, археологот Трајанка Јовчевска од музеот на град Велес пронашла артефакт изработен од теракота? Оваа така наречена неолитска окарина е стара 6000 години. Се уште е функционална и на неа може да се свири. Тоа го покажа во неколку наврати македонскиот музичар Драган Даутовски со неговите перформанси. Ова е и единствен ваков инструмент пронајден во Европа. Дали знаете дека пештерните цркви се јавуваат во 9 век или порано, а живописани се главно во 13 и 14 век? И тесно се поврзани со христијанското учење и сихазм. Тоа дава печат и на целокупниот некогашен живот во Македонија. Во Македонија има преку 50 пештерни цркви, а од нив најголем дел се лоцирани околу крајбрежјето на Охридското и Преспанското езеро. Тие се среќаваат и во околината на манастирите Трескавец и Зрзе, покрај реките Бабуна, Црна река и Треска, но и во Кумановско-Кратовскиот регион и кај Тиквешко езеро. Овие пештерни храмови со своите колоритни иконостаси имаат непроценлива вредност за негување на духот на христијанството.